Почитувани добровечер, јас сум Александар Видиновски, вие гледате Само вистина на канал 5 телевизија. Вечерова со академик Срджан Керим. Добро дојдовте. Добро ве најдов. Александар, да ви честитам, денес е празник за сите телевизии, денот на телевизијата е. Да, ви благодарам. Имавме дилеми како да ве најавиме, имате да речеме многу титули, вие сте политичар, поранешен министар за надворешни работи, амбасадор, но може би тоа што да речеме и наша гордост како држава и председател на 62-то заседание Генерално собрание на Обединетите нации. Се гордиете што вие сте единствениот македонец кој што успеал да стигне до тамо, да речеме во таа структура во Обединетите нации? Сигурно е тоа една огромна чест. Ја би рекол најголема за секој дипломат, но ете во случајот на Македонија и македонци, ние заедно со германците имаме исклучок, имено единствени две нации и народи кои имале двајца председатели на Генерално собрание, сме ние и германците. Во нашиот случај тоа беше Лазар Мојсов, точно 30 години пред мене. Тој беше председател на 32-то заседание, беше представник на Југославија, се да, разбира тогаш, независна... но зборуваме за националност, абсолютно, значи македонец, а и еден од моите, да кажам, учители и луѓе од кои сум доста профитирал во животот, користејќи се со нивното знаење и искуство, и Мојсов сигурно спаѓа меѓу нив. Друго, тука има символика да ученикот после учител 30 години подоцна доаѓа на неговото место. И бидејќи ги спомнав германците има двајца председатели благодарение на тоа што 73-та година две Германии беа примени во Обединетите нации, Германската демократска република и Сојузна република Германија. И во текот на времето и едната и другата кандидираа председател и добија председател на Генерално собрание, така да затоа имаме таков еден исклучок. Несомнено е дека имате големо политичко искуство, искуство во повеќе сфери, тоа е главната причина зошто вечерва се одлучивме да поразговараме со вас вака во интервју. Македонија се наоѓа во еден специфичен политички момент, некој велат историски пресвртница кој ќе детерминира како ќе се движи државата некој велат во наредните 5-10 години. Не зборувам само за евроинтеграциите, туку и големиот број на проблеми кои што ги има самата држава, тоа најголем секако и тоа што највеќе ги мачи граѓаните, корупцијата, немањето правна држава и организиране од криминал. Еве се ќе ве молам да се ставите да речеме во функција на актуелен политичар од извршната власт. Кажете ми со што би се зафатиле прво да работите, имајќи го предвид сите овие проблеми? Многу интересно прашање и една многу интересна улога во која ме ставате. Ќе се обидам се да застанам на сцената, се замислувам како во еден театар и сега пред публиката треба да ја одиграм улогата шекспировски. Што значи тоа? Тоа значи, прво, да сум сега јас во било чии чевли и улога, не би тргнувал од такви бомбастични, не само изјави, туку и сфаќања, дека се работи за историски момент. Секој момент е историски момент, затоа што сите моменти кои ги живееме во животот, после влегуваат историски, стануваат дел на историјата. Оно што е многу поважно е што правиме, односно што не правиме, што чиниме, што не чиниме. И дали сваќаме во каков амбиент, во каков контекст оно што го чиниме, односно не го чиниме, се случува. Глобалната слика е многу лоша. Живееме во еден момент во светот, еден пресек, како се направи, кој може да се дефинира со еден збор момент на неизвестности и непредвидливи процеси и непредвидливи потези. Второ, живееме во момент кога во наша близина се водат две војни кои го засегаат целиот овој геополитички
простор, па и нашата држава. Трето, во нашата држава има толку проблеми да јас би го нарекол овој момент, момент кога ни е потребен сериозен ремонт. Кога велам сериозен ремонт, тоа значи во сите подрачја, и во политиката, и во дипломатијата, и во правосудството, и во собранието, и во обществените дејности, треба да се преземаат такви чекори, реформи, промени, да излеземе од еден вртлог во кој се наоѓаме и наместо да играме црни петко, нон-стоп да си префрламе едни на други кај ни се пропустите и грешките, да се обидеме да направиме така да функционира политичкиот систем, поредокот и државата, да оној што нуди подобри, поквалитетни решенија, биде на власт да победува и да тоа трае толку колку што ќе треба да ги реализира тие решенија што ги најавува. И затоа мислам дека клучно прашање кое, со кое сме ние сега соочени е прашањето да се организираат регуларни, добри, квалитетни избори и тој што ќе победи да биде свесен дека му предстои период на сериозна политичка работа и напори, како што рекол Черчил на времето, кога победиле и кога сите триумфирале затоа што победија во Втората светска војна, ветувањата биле големи, очекувањата, тој им ветил само крв, пот и солзи. Ја не би така патетично го формулирал тоа, но нас ни предстојат сериозни потези, сериозна политичка работа, многу напори, многу труд за да ги поправиме нештата во државата, бидејќи живееме нон-стоп во една илузија која се вика кога ќе станеме членка на Европската унија. Да, господине Кирим, со сите пучи, тоа генерално го знаеме. И тие овие реченици сме ги слушале. Моето прашање е конкретно, според вашето политичко искуство, кои се тие први чекори, еве и после избори, предпоставувам дека ќе имаме сигурно нова влада, без разлика кој да ја формира, што ќе треба прво тие да направат? Со кој чек, кој е тој најакутен проблем што го има државата, како систем да можеме да се реорганизираме, како што велите, во кризни времења, и да може државата да направи еден суштински исчекор напред? Да. Три чекора се опрашање. Погледайте. Првиот чекор да покаже новата власт дека ќе издржи с било какви притисоци, предизвици, искушенија, корупцијата да продолжи и да се провлекува низ коридорите на власта. Без оглед дали е тоа на прашање на општинско ниво, регионално или државно ниво, низ ресорите. Тоа е клучното прашање. И доколку се издржи во тоа и се покаже дека на вистина е она што на времето, ако се сеќавате, вие не може се сеќавате тоа, но јас се сеќавам пред 28-9 години Петар Гошев го искористи тоа со чисти раце. Се сеќавам, имам и читано. Еве да го искористиме тоа како флоскула, како фраза, на вистина новата власт да биде со чисти раце и чиста совест. Дали сега имаме во Македонија политичари со чисти раце и со чиста совест? Зборувам за оние кои што претендираат да ја освојат власт и кои што реално имаат шанси тоа да го направат. Па мислам дека има и дека допрва ќе бидат мерени со тоа што ќе го прават кога ќе дојдат на власт, ако дојдат на власт, затоа што, знаете, не е иста кога си опозиција и кога имаш лагодна позиција да критикуваш и право на тоа да критикуваш и да нудиш алтернативни решенија,
и кога ќе дојдеш на власт, кога ќе треба да влечеш конкретни потези и да носиш политики кои луѓето ќе ги не само држат во една напнатост, очекувајќи резултати, туку и видливи резултати да се постигнат. Затоа велам предпоставка за тоа е да се елиминира корупцијата и да нема афери од тој тип. Ако се постигне тоа, тоа ќе биде извонредна предпоставка и чист терен за работење. А градилишта ќе има еден куп. Втора работа, втор чекор е да се види една јасна дистинкција меѓу извршната власт, законодавната власт и правосудството. Значи, тоа е исто... Овие два чекори се многу поврзани еден со друг. Секако, поврзани се, бидејќи корупцијата, кога оди, таа е како метастаза, ги опфаќа и навлегува во сите пори на политичкиот систем. Но овде е важно правната држава да профункционира со сите своји нишани, како би рекле ние, заради тоа да ефикасноста на системот се зголеми, зашто вака системот е неефикасен, не само поради корупцијата, туку поради тоа што се измешани работите, што секој си дава за право да му се меша на другиот во неговата надлежност. Сетите се, едно време имавме луѓе од СЕО, кое беше замислено како една специјално важна институција да го очисти системот од корупција, но тамо имаше луѓе кои настапуваа како да се политички представници на народот и држаа политички лекции. Од друга страна, па имавме и имаме политичари кои си дозволуваат да коментираат, да критикуваат, директно да се мешаат и да вршат притисок на тој начин врз одлуките на правосудните органи. И од трета страна имаме собрание кое ни едното ни другото не ги става кај што им е местото, бидејќи собранието е тоа што треба и извршната власт да ја контролира, а и да води сметка законите што ги носи да се спроведуваат. Според тоа, значи, тука мора да се прави една јасна дистинкција и обележување докаде се чии граници. И трето, оперативно, тоа е да јавниот сектор, кој е во надлежност на државата, се прочисти добро, организира врз база на принципот на постигнати резултати и заслуги и компетентност на поединецот, а не на партиската припадност. Или етничката припадност. Тоа е кај нас поврзано на некој начин. За жал, да. Поради тоа што ни е таков системот. Но, мене не би ми пречело чак ни тоа да тој етнички момент низ квоти, низ проценти се запазува. Тоа има своја политичка смисла, но не да се злоупотребува во смисла на тоа да некој има право ексклузивно да си поставува своје луѓе само поради етничката припадност, при тоа да не се води сметка дали се тие луѓе компетентни, доволно стручни и одговараат на таа функција, а тоа важи за сите. И во тој контекст мислам дека онаа странка која прва ќе свати кај нас, партија или партија, да, се едно, но имате право покоректен е изразот партија во контекст на нашиот систем, дека треба да им служи на граѓаните, а не обратно, а ние до сега политичкиот систем така не функционира. И никој не може да се амнестира од тоа. Сите партии не одолеа на тоа искушение кои ќе дојат на власт
да заборава дека тие треба да му служат народот, дека постојат заради народот, заради граѓаните што ги избрале, туку обратно, граѓаните им служат на нив. И затоа имаме се повеќе револт и протести кај граѓаните. И тоа од сите можни подрачја. И суди, и пензионери, и млади, и лекари. Така, тригер за тоа беше покачувањето на платите на функционерите. Ви благодарам за овој прв дел. Мораме да одиме со краток блок на реклами. Почитувани, останете со нас, се вратиме за момента по рекламите, ќе поразговараме и како успеавме како општество повторно да се заглавиме во нашите евроинтеграции, меѓутоа и кој зошто потпалува етнички тензии во државата. Се вратиме за момента.